Мештаните од малиот град Хуарин, кој се наоѓа на западот во државата Боливија, се најдоа во центарот на вниманието на светската јавност, бидејќи тврдат дека наводно пред една недела на улица наишле на тело кое личело на мал вонземјанин, пренесува Телемундо. Нивното откритие следело, или така тие рекле, непосредно пред тој настан, виделе непознати летечки објекти на небото, односно некакви мистериозни зелени светла, но на улиците сретнале и чудни мали сенки налик на гоблини. Телевизиската програма Ал Ройо Виво успеа да дојде до снимката на овој наводен посетител од друга планета, но и да ја добие изјавата на локалниот уфолог Хуан Карлос Алиага, на кого нема да му биде лесно да дојде до поконкретен заклучок во наредните денови. Но секако во денешно време технологијата итекако е напредната и секако постојат начини како да се провери веродостојноста на ова видео, дали е видеомонтажа или пак навистина станува збор за вистинско видео. Имено, телото мистериозно исчезнало, додека на мештаните, пишуваат некои странски портали, им било кажано да се воздржат од разговор на таа тема. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of